Владата ги поддржа земјоделците од Струмичко кои протестираат поради ниските откупни цени на индустрискиот пипер. Изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски, појаснувајќи дека тоа го правела во сите наврати досега. Ние како влада ги поддржуваме земјоделците и тука нема никаква дилема и нивните барања. Затоа што тоа се луѓето кои што не хранат и во оваа година која што е исклучително предизвикувачка, кога во неформални кругови се користи терминот „оваа година треба да се преживее“, ценам дека барањата на земјоделците се легитимни, ние како влада, преку механизмите кои што ни стојат на располагање, ќе сториме сѐ што можеме за да помогнеме. Што, впрочем, и го покажавме уште кога бевме избрани како влада. Ќе ве потсетам, нема добра реколта без исчистени канали за наводнување и без полни акумулации.